Чаракчиев, проектот Прочистителна станица е проект на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ, кој го направи ВМРО-ДПМНЕ, кој ги обезбеди средствата ВМРО-ДПМНЕ и проект кој денес функционира благодарење на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа што вие се најдовте на ситуација да сечете панделка, едноставно такви беа околностите. Што се однесува до полниот буџет, повторно ќе кажам, Радовиш е светол пример како се остава општина на нареден градоначалник. Со многу големи финансиски средства и градоначалникот немаше баш никакви проблеми да почне било какви проектни активности, доколку ги имаше во својата програма. Значи, ВМРО-ДПМНЕ работело домаќински и оставило огромни средства на приходната страна, која вие едноставно само требаше да ги потрошите. Е, што е разликата сега? Вие немате средства и сакате да си ги изголемете само планирањата благодарење на овој закон, кој нема тотално врска со приходите, освен фиктивно зголемување на можноста да трошите нешто што го немате. Е, тоа е разликата. Ние оставивме пари, вие ќе оставите долгови. Благодарам. Благодарам.